Почитувани сограѓани, недела е ден за историска одлука. Во недела носиме одлука за нашата иднина и иднината на нашите најблиски. Во недела носиме одлука помеѓу два различни концепти за државата и нејзината иднина. Едниот концепт кој не води напред и оној другиот кој сака да не враќа назад. Да не им дозволиме на оние кои 10 години го плячкаа македонскиот граѓанин, кои тепаа студенти, затвараа медиуми, новинари и политички неистомисленици, оние кои прислушкуваа повеќе од 20.000 граѓани, кои пробаа да скријат убиство и кои го организираа крвавиот 27 април, повторно да се вратат назад. Да не им дадеме нова шанса на остатоците од режимот повторно да ги прават истите злодела врз македонските граѓани. Да не им дозволиме повторно да го кочат напредокот на нашата земја. Да не им дозволиме да го попречуваат нашиот пат кон Европската Унија и НАТО. Затоа, драги мои кавадарчани, ве повикувам сите, без разлика на вашата политичка, етничка, верска и секаква останата припадност, во недела, на 5 мај, да избереме претседател кој ќе обезбеди просперитетна иднина за нашата земја. Да излеземе сите заедно и да ја поддржиме опцијата која не води напред. На 5 мај да излеземе и да гласаме за Стево Пендаровски.